ВМРО ДПМНЕ е истиот и не се менува, започнува, но работата секогаш треба друг да ја заврши. Изјави денес на пресдиректорот на јавното предпријатие ИСАР, Здравко Коцев. По наредба на градоначалникот, денес сме овде да продолжиме каде што застана младите дечиња од ДПМНЕ. Очигледно, тие се спремат за избори, прават своја кампања, меѓутоа од вашите снимки и од вашите очи, сами ќе се уверете дека тие само досе да се сликаат, ништо повеќе. Ако веќе им порачувам, ако веќе решиле да помагаат на овој град, ако веќе решиле на вистина да се потрудат градот да биде чист, ние секој пат им стоиме на располагање. Пресот од најголемото јавно предпријатие во регионот доаѓа ден по акцискиот перформанс на ВМРО-ДПМНЕ, кога членови на партијата во близина на Баргала со трактор собираа пластика и железо, алудирајки на незавршена работа и негрижа. Од своја страна, ВМРО-ДПМНЕ реагираше на следниот начин. Директорот на јавното предпријатие ИСАР очигледно не ја разбрал поентата. ВМРО-ДПМНЕ ги чистеше остатоците од дворот на градоначалникот, а не спроведуваше акција за собирање на отпадот од градот. Тоа е основна дејност на јавното предпријатие за која граѓаните си плаќаат редовно секој месец. Затоа магистерот за безбедност да не ја манипулира јавноста, да не се фали со слики од собрано ѓубре и да се запознае со програмата за работа на јавното предпријатие ИСАР. Ако тие си ја обавуваа својата дејност, ВМРО-ДПМНЕ ке немаше потреба да излегува на терен и да дозавршува туги обврски.